Преобликувајќи ги старите гуми, револуцијата на JDM Solutions во производството на енергија. Замислете свет каде што отфрлените, прашливи стари гуми се претвораат во горивото што ги напојува авионите што летаат по небото или камионите што се движат по автопатите. Изгледа како страница од научно-фантастичен роман. Оваа приказна скока од страниците во реалноста благодарение на JDM Solutions и нивната иновативна иницијатива Гуми во енергија. Да влеземе во светот на трансформацијата на гумите и да ги откриеме нејзините безбројни придобивки. 1. Справување со проблемот со гумите. Секоја година, милиони гуми стигнуваат до крајот на својот животен циклус. Ако не се остават настрана, тие стануваат еколошки опасности, зафаќајќи огромни површини и создавајќи услови за размножување на штетници. Решението на JDM ја искористува оваа отпадна материја, претворајќи ги потенцијалните еколошки катастрофи во непроценливи енергетски ресурси. 2. Гориво за иднината. Гориво за авиони. Патувањето ќе се чувствува малку поеколошки кога ќе сватите дека авионот во кој се наоѓате е делумно напојуван со преработени гуми. Возилата на биодизел. На патиштата сега можат да работат на почист, одржлив биодизел добиен од стари гуми, што означува премин кон поеколошки транспорт. Гориво за бродови и камиони. Нашите поморски и товарни транспортни сектори, витални делови во глобалната економија, исто така можат да имаат корист од овој одржлив извор на енергија. 3. Електрични соништа. Покрај само горивото, трансформативната моќ на старите гуми се протега и на генерацијата на електрична енергија. Замислете домови и индустрии напојувани со енергијата добиена од отфрлените гуми. Нејзината одржливост и иновација споени во едно. 4. Економска и еколошка ефикасност. Процесот на претворање на гумите во енергија не е само за повторна употреба на отпадот. Тоа е економски исплатлив модел. Со својот вроден енергетски потенцијал, гумите нудат економски исплатлив извор за производство на гориво и електрична енергија. Покрај тоа, намалувањето на бројот на гуми во депониите значително го намалува емитувањето на јаглерод и еколошките загадувачи. 5. Создавање работни места и развој на вештини. Таквите иновативни иницијативи неизбежно водат до создавање нови работни можности. Целата синџир нуди можности за вработување, од собирањето и транспортот на старите гуми до нивната обработка и трансформација. Покрај тоа, потребата за специјализирани вештини во овој нишен сектор отвора пат за програми за обука и иницијативи за развој на вештини. 6. Намалување на зависноста од фосилни горива. Со прелазот на алтернативни извори на енергија, како што се оние добиени од гуми, постепено ја намалуваме нашата зависност од необновливите фосилни горива. Оваа промена обезбедува поддржлива енергетска иднина и помага во стабилизирањето на цените на енергијата и подобрувањето на енергетската безбедност. 7. Иновацијата поттикнува понатамошно истражување. Успехот на иницијативата на JDM Solutions поставува основа за повеќе истражувања во областа на трансформациите на отпад во енергија. Кога една патека се отвора, тоа отвора можности за истражување на други отпадни материјали кои можат да бидат слично трансформирани. На крајот, гумите, традиционално гледани како проклетство за депониите, добиваат нова шанса за живот. Благодарение на визионерскиот пристап на JDM Solutions, она што некогаш беше символ на отпад сега е светилник на одржлива енергија. Кога возиме или летаме, напојувани од енергијата на старите гуми, не само што се движиме напред, туку патуваме кон позелена иднина.